На арената Филип II во Скопје интересен првенствен надпревар одиграа двата кандидати за висок пласман оваа сезона Работнички и Металург. На крајот миролјубиви 1:1 за разочарување на домашните, чии фудбалери имаа 4-5% шанси кои многу лесно можеа да бидат претворени во гол. На крајот резервниот двоец на Металург, Рутески Гешовски, успеаа да му донесат голем бот на својот тим од тешкото гостување во градскиот парк. Средбата започна доста мирно со игра почесто на средината од теренот. Се до 15-та минута кога Гоце Тодоровски со прекрасен еврогол од околу 30 метри успеа да го совлада гостинскиот голман Манчевски и да му донесе водство на Работнички. Со минималното водство, домаќините заминаа на полувреме само благодарение на голманот на Умовски. Кој во 42-та минута одлично интервенира пред Дюрик. Многу поангажирана игра од двата тима видовме во вториот дел. Уште во третата минута од продолжението напаѓачот на Металург Крсте Велковски имаше 100% шанса за изравнување, но голманот на Умовски беше поуспешен. Во 65-та Боби Божиновски спушта огромна шанса да му донесе водство од 2 гола разлика на Работнички. Случајно една топка дојде до фудбалерот на домашните, кој од 5-6 метри шутира над голот. 7 минути подоцна Савич имаше на изгледната прилика на средбата. Во една контра напаѓачот на домакините го издирбла и голманот Манчевски, но наместо во празниот гол шутираше крај директ. Во наредните 2 минути уште две шанси за гол на Работнички. Прво Филјо реагираше помалку себично, иако имаше слободен играч во противничкиот 16-тник. Савич во контра, излезе сам пред Манчевски, но овој пат костинскиот голман му го одбрани ударот. И како што тоа обично бива во фудбалот, кога нема да се искористат неколку шанси во кои потешко е да се промаши отколку да се даде гол, следува заслужена казна. Сиграше 88-та минута, кога на фарлената топка на Рутевски, Благојче Гешовски ја смести во мрежата на Наумовски за конечни 1:1.